Ние продолжуваме и понатаму со истата динамика на регионална соработка. Впрочем, како што и досега, одлично и целосно во интерес на нашите граѓани работиме посветено во рамки на нашите автентични иницијативи и процеси на соработка. На тој начин работиме за нас самите, но и за забрзување на процесот на интеграција во Европската Унија. Почитувани граѓани, огромно е задоволството што после 17 години чекање, денес конечно ги отпочнуваме преговорите. Отвораме нови перспективи за државата и за граѓаните и полека, но сигурно се приклучуваме кон големото европско семејство, што е наша приоритетна стратешка цел децении наназад. Европскиот предлог кој го добивме преку широк консултативен процес, го препознавме како најдобро можно решение, кое од повеќе аспекти ги почитува и задржува црвените линии, а во исто време дава конечно почеток на преговорите. Во него, а за нас исклучително важно, е прецизиран македонскиот јазик без никакви дополнувања, дообјаснувања и астерикси. Со тоа се отвора вратата нашиот македонски јазик да стане еден од официјалните јазици на Европската Унија, што лично го сметам за најголемо достигнување и најважен успех. Северна Македонија набрзо ќе преговара со нас за Фронтекс. Се работи за распоредувањето на Фронтекс во Северна Македонија и тоа ќе зацврсти нашата соработка во миграцијата и, Димитар, може да сметате на мојата поддршка за да се осигуриме дека договорот ќе биде преведен на македонски јазик, без фусноти, без звездички, на еднакво ниво со сите 24 европски јазици.